Тоа сме во Штип, во соработка со филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев, организираме советување на тема книжевноста и јазикот во списанијата за деца Росица Тургарче Развигор и Насвет. Идејата беше заедничка, се со една единствена цел да обрнеме повеќе внимание на нашиот јазик, да ставиме акцент на правилното изразување и творење како кај наставниците, така и кај децата и да ги поттикнеме тоа што ни е најважна и примерна цел да ја развиваме љубовта кон читањето. Се надевам дека во тоа ќе успееме и дека ова советување ќе биде поттик или мотив плюс за повеќе читање, повеќе другарување со книгата и списанијата, за да градиме личности на кои што утре сите заедно се гордееме. Филолошкиот факултет, кој што профилира наставнички кадри од сите јазици, денес е домакин на еден настан кој што е подржан заедно од наша страна и од страна на просветно дело. Целта е негувањето на мајчиниот јазик и преку негово на негување, изучување и развивање на љубовта кон другите странски јазици. Неодамна во медиумите се појави веста дека нашите деца, нашите ученици ги знаат повеќе странските јазици, а помалку мајчиниот јазик. Јас би рекла дека тоа не е вистина и не е возможно, затоа што за да се знае еден странски јазик, пред се треба да се познава мајчиниот македонскиот јазик. Ние сме денес овде заедно со наставниците, учителите, професорите, филолозите да се обидеме, да изнајдеме начин како да го акцентираме македонскиот јазик, односно да ја развиваме љубовта кон него. Е замислено како средба или советување, иако советување не е баш најсоодветниот збор за овој настан, со оглед на тоа што колешката Ана Витанова Ригачева и јас, Виолета Димова, како методичар, веќе добро знаете, ќе се обидеме да направиме една интеракција меѓу нас, наставниците, и списанијата кои што ќе ги представиме денес, а тоа се списанијето Росица за прво одделение, потоа Другарче за второ и трето, Развигор за четврто и петто, и потоа Наш свет за тинеџерите. Она што ме радува многу е тоа дека се враќа на голема врата помошната литература во списанијата за деца, со оглед на тоа што од секогаш часот не бил само субопарна материја во која што се на кој се изучуваат или се усвојуваат знаења од јазикот и од литературата, туку е и час на кој што треба да се направи интеракција со сите други предмети и со такви наставни средства кои што ќе ја подсилат идејата за постигнување на значајни воспитно-образовни цели. Заедно со професорката Виолета Димова сме можеби промотори или предавачи, така да кажам, на денешниот настан јазикот и книжевноста низ призмата на списанијата за деца на просветно дело, ги спомна професорката, Росица Развигор, Другарче и Наш свет. Идејата ни е да покажеме како преку книжевни текстови кои што ги почитуваат во установените вредностни критериуми и јазични норми, како нашите деца, идни академски граѓани, да почнат да градат собствени вредностни критериуми за тоа што е квалитетен текст, што е лекториран текст, што е текст кој ги почитува нормите на македонскиот литературен јазик и како истите тие списанија да бидат нагледно средство на наставниците, кои што преку една убаво обмислена интеракција со учениците можат да подготват убав час на кој што учениците ќе се стекнат со трајни знаење.